Првиот дел од експресниот пат Штип-Кочани ќе биде изграден до крајот на мај годинава, а неговото пуштање во употреба е планирано за во јуни. Се работи за делницата до Крупиште, која е долга 14,3 километри, на која работите се во завршна фаза и претстои асфалтирањето и доуредувањето. Таква најава даде министерот за транспорт и врски Горан Сугарески, кој заедно со директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов деновиве ја посетија трасата и завршија увид во текот на изградбата на овој експресен пат. Истовремено со забрзана динамика се одвиваат градежните работи на втората фаза на делницата од Крупиште до Кочани, која е долга 13,75 километри. Инаку, изградбата експресниот пат започна есента во 2019 година, а предвидениот рок за реализација е април 2021. Според текот на активностите може да се очекува дека патот ќе биде завршен на време и ќе биде ставен во функција, со што овој дел од државата ќе добие капитален објект од исклучително стопанско значење.